Весилке, кажи како да се роди проста и строга македонска песна до ова срце што со себе води разговор мокен во тревога бесна. Два конца парај од срцето, драги. Едниот црње, а другиот црвен. Едниот буди мурничави таги, другиот копнеж и светол и стрвен. Па со ни вези еднолична низа песна од копнеж и песна од мака, која што везам на ленена риза ракав за бела невестинска рака. Судбинско нешто се плело за века, од двете нишки два созвучни збора. Едната буди темница што штрека, а другата буди вкрвавена зора. Везилке, крени наведена лика, погледај в небо во предпладне златно, се шари таму и чудесно блика твојата везба на синото платно. За тебе нема ни вечерен запад, ти морно око на трепетна срна, две бои таму ти горат и капат, две шарки твои црвена и црна. Зар не се плашиш од јаркоста нивна и најмил спомен дека ќе ти изгасат? Зошто се губиш? Ти строга, ти дивна, дните ти минат, прокоби се гласат. И најмил спомен што в душа ми блесна се гаси од нив ко цвеќе без боја. Но ти што ловиш звук на чудна песна, ти си ја каже судбината своја. Старата запира до темната порта, не и се слуша. Страшливо се обдира. Се и се чини, некој се подбива. Старата запира до темната порта, не и се види. Рано на ругузина се свиткува. Насон, оддалеко со мртви се надвикува. Лингвистичката дејност на професорот Конески на научен план е мощно богата, како по бројот на библиографските позиции, така и по разнообразноста на тематиката што ја обработува тој. Нема готово ни една област на нашиот јазик во која Конески да не навлегол, во која да не дал свој научен прилог. Во светската славистика, професорот Конески е познат и признат пред се како кодификатор на македонскиот литературен јазик, како граматичар и историчар на македонскиот јазик. Неговата граматика на македонскиот литературен јазик, која за 2,5 децени од незиното излегување остана ненадмашена во југославистиката, по степенот на проникнувањето на јазичната структура, и го представи нашиот јазик на светската лингвистичка јавност на најадекватен начин. Уште поголема научна афирмација на ниво на светската наука, македонскиот јазик доби со излегувањето на речникот на македонскиот јазик, за чија реализација професорот Конески има вложено огромен труд, време и знаење, не само како редактор на речничкиот материјал, туку уште повеќе како иницијатор, организатор и раководител на работата, како инспиратор на сите иницијативи и акции во доменот на лексикографската активност кај нас. Јас посебно сакам да ја истакнам улогата на Конески во изградувањето на литературната норма на нашиот јазик.
сите лингвистички акти, и службени, и научни, настанати од ослободувањето до денеска, во врска со кодификацијата на македонскиот јазик, нераскинливо се сврзани со името на Блаже Конески, носат печат на неговата мисла, јасна и прецизна, и се проткаени со дух на реализам и предвидливост. Македонскиот правопис, онаков каков што го имаме денеска, од објективната научна критика е оценет како еден меѓу најсовремените. Тој комплимент им припаѓа на авторите на нашиот правопис, во разработката на кој највидно има учествувано Конески, од неговото објавување во 1945 година, па до комплетното формување во 1950 година. Разгледувајќи јазичната материја во историски релации, Конески особено инсистира на јазичниот континуитет низ вековите. Корените на нашиот денешен литературен јазик, тој ги наоѓа во наследството на она писменост што од векови наваму носи во Македонија известно самобитно јазично обележие. Проблемот на јазичниот континуитет и факторот на традицијата во развитокот на македонскиот литературен јазик се теми на кои Конески почесто навраќа и не случајно на нив инсистира. Развитокот на македонскиот литературен јазик во поновата наша историја, Конески го разгледува во диалектичка поврзаност со процесот на созревањето на националното сознание на нашиот народ и неговата жилава борба за национална афирмација. Истражувањето на Конески во областта на историјата на писменоста во Македонија, во историјата на развитокот на македонскиот литературен јазик, историската граматика на нашиот јазик, кои се сумирани во неговиот учебник «Историја на македонскиот јазик», во уводниот дел на неговата граматика, во студиите за Охридската книжевна школа и македонската преродба и во книгата «Од историјата на јазикот на словенската писменост во Македонија», се здобиени со општо признание на славистичката наука. Проучувајќи историјата на македонскиот јазик, Конески постојано го има предвид заедништвото на македонскиот народ со другите народи низ долгата историја на неговото живење на Балканот. Бројни иновации што му дават на македонскиот јазик посебен карактер во однос на другите јужнословенски јазици, според Конески, настанале во резултат на тој меѓујазичен контакт. И на тој план, балканистички, Конески добива признание на солиден познавач на балканската јазична ситуација. Македонскиот јазичен материјал професорот Конески одлично го користи и за решавање на ред општолингвистички проблеми. По тој начин, нашиот професор македонскиот јазик го афирмира и во сферата на општата теорија на јазикот. Силата на аргументацијата со која што се одликуваат работите на Блаже Конески и строгиот македонски збор мощно добро ги имаат почувствувано и критичарите на нашиот јазик. Со статијата за македонскиот јазик, напечатена во книгата што излезе неодамна во Институтот за македонски јазик под истиот овој наслов, на душебрижниците за судбината на македонскиот јазик, Конески им одржа професорска лекција како треба да се посматра теоретски феноменот македонски јазик и од историски и од социолингвистички аспект. Не е помалку значајна за афирмацијата нашиот јазик и македонската лингвистика во целина, и огромната организациона работа што ја има извршено професорот Конески. Како долгогодишен шеф на катедрата за македонски јазик, тој посебна грижа води за издигнување на кадри што ќе бидат способни
да ја развиваат научната и педагошката дејност во нашата република, па и надвор од неа. Обдарен со наклонос да создава пријатели, Конески успеа да заинтересира за нашиот јазик немал број странски млади слависти и да им даде непосредна помош во нивната работа. Преку списанието македонски јазик, чие тој основач и долгогодишен негов главен уредник, успеа да ги собере сите сили што работат на полето на нашиот јазик, не само кај нас, туку и во другите славистички центри во светот. Неговиот збор, секогаш одмерен, наместо и содржаен, изговорен во разни лингвистички други форуми кај нас и во светот, во предавањата одржани во десетици универзитети во странство и во нашата земја, во истапувањата на бројни меѓународни собери, конгреси, комисии, симпозиуми, во Меѓународниот комитет на славистите и неколку негови комисии, во академски беседи и други истапувања по разни поводи и на разни места, уште еднаш ја потврдува студиозноста и мисловноста на неговото дело, со кое му обезбеди висок углед на нашиот македонскиот лингвистички центар во светската славистика и лингвистика. Прошетка. Да, он е само мисла. А роса, пчели, небо, спас. Но, Фаусте, ти доста шеташ, а и назад веќе имаш час. Искушавање. Сакаш ли небо од црни очи, кажи, јас можам се да сторам. Пушти ме, враже, јас сега треба за јад, јери и јер да зборам. Првите средби со името на македонскиот поет, лексиколог, граматичар, историчар на македонскиот јазик и книжевност, фолклорист Блаже Конески, датираат од 1945 година, кога на страниците на Нова Македонија и на списанието Нов ден имав можност да прочитам неколку прилози кои беа подпишани со името Блаже Конески. Тоа беа прилозите за македонскиот литературен јазик, македонскиот правопис, една македонска книга, информација и оцена на делото на Крсте Мисирков за македонските работи, одживеаните речнички елементи во нашиот јазик. Кон овие стати од истата година идат и книгите «Македонската литература» и «Македонскиот литературен јазик», и збирка на македонски народни песни. Во овие наслови, во основата, ќе се развива научниот интерес на Конески до денеска. Современиот македонски јазик со граматиката на истиот и правописот, историја на македонскиот јазик, речникот на македонскиот јазик, македонската книжевна историја и македонското народно творештво покрај редовно поезијата и уметничката проза. Поблизу се запозна со Блаже Конески летото 1946 година, кога ние двајцата, со уште тројца просветни работници, бевме назначени за членови на комисијата за основање на Филозофскиот факултет во Скопје. Со започнувањето на ставата на факултетот, ние двајцата некако бевме упатени еден на друг, бидејќи студентите ни беа заеднички. Конески ја основа катедрата за македонски јазик со останатите јужнословенски и балкански јазици, а јас катедрата за македонска книжевност со останатите јужнословенски книжевности. На тој начин ние бевме упатени на заедничка работа околу решавањето на кадровското прашање, на координирање на наставата, ангажирање околу покренување на публикациите на факултетот,
одржување научни дискусии, организирање научни теренски испитувања, основање на Друштвото за македонски јазик и литература, неговото списание, организирањето, првото советување на југословенските слависти и потоа, учество во работата на обновениот Меѓународен славистички комитет и состаноци и конгреси во земјава и странство. Колку се ближиме кон наше во време, нашата соработка продолжува во организирањето. Величенствената прослава на 1050 годишнината од смртта на Климент Охридски, 966-та во Охрид, потоа организирање на Македонската академија на науките и уметностите, 967-та, на чие чело бевме ние двајцата цели 8 години. Соработувајќи во овие и низа други просветно-културни и научни акции со Блаже Конески, не би беше тешко да утврдам дека станува збор за една извонредна личност, пред се многу работлива, интелигентна и прониклива, талентирана, одличен организатор, разложна личност, толерантна и хумана. Во многу заплеткани ситуации, во работата на разни одбори и комисии, Конески знаеше лежерно и елегантно да предложи прифатливо решение за сите. За Блаже Конески како лингвист и создавач на Скопската, поточно Македонската лингвистичка школа, секако ќе зборува некој што е поработата од ова област поблизок до него. Јас би кажал нешто за интересот на Блаже Конески кон македонските, кон македонската книжевна историја од нејзините почетоци до Климент Охридски, Рацин и Иван Точко. Во четвртиот том од неговите собрани дела на 200 страни, Конески даде 5 прекрасни книжевни портрети, вдахновено и инспиративно напишани. Тоа се ликовите на Климент Охридски, Кирил Пејчинович, Григор Прличев, Марко Цепенков и Крсте Мисирков. Покрај ова тука се и прилозите за Охридската книжевна школа, за српската граѓанска лирика кај нас во првата половина на 19. век, за поезијата на Константин Миладинов, за Рациновите бели мугри и за богомилите. Книжевните есеи и книжевно-историските прилози на Блаже Конески представуваат солиден придонес на нашата книжевна историја и есеистика. Со фактографските придонеси, неговите осветлувања, мајсторските анализи, убавата композиција и стил и со сошниот јазик, трудовите на Блаже Конески од ова област би представувале несомнена придобивка и за поразвиените книжевности. Во приватните односи, во друштвото со колеги и пријатели, Конески е пријатен и драг учесник, неуморен козер и непресушен извор на домашна и странска поезија, особено на руска. Често своите дискусии ги завршува со искрен громогласен смев и игра на очите кои светлеат зад дебелите очила. Кога човек ќе загуби право на смеа и право да биде умен, да дели правда, да се прави важен и право дете и жена да сака, тогаш му останува правото да биде тажен, да умира од мака, да чемре довек тој човек. Блаже Конески денеска во свеста на нашите луѓе во Македонија, во свеста на цела Југославија, па и надвор од Југославија, постанува и е постанал појам како еден од основачите и креаторите на нашиот денешен литературен македонски јазик. Него, јас за тоа нема да говорам за неговата стручна работа. Нито ја сакам да неку збора кажам за тој појам кој утре ќе постане и легенда во нашот, за нашиот јазик. Кога се сретнахме и што нешто сам чул за него.
имено во 1943 година, веќе во Народната војна, ние формирахме првите македонски школи. Меѓутоа, тие македонски школи учеа на македонски јазик, но на диалектот на кој знаеше да говори учителот кој бехме го поставили. На првото задание на АСНО одлука беше донесена да се веднаш отпочне со создавање на широка мрежа на школи. Така, ако се преземат прелист документи, ќе се види дека веќе во септември месец се донесуват одлуките за стварање голем број школи на целата територија на Македонија. Некој од нив веќе на со првите денови на есента нормално почнуват, но беше проблемот и натамо пред АС, целиот президиум на АСНО, пред главниот штаб на Македонија, како сега да се створи литературниот јазик. Прво треба се создаде наша македонска азбука. И јас се спомнам, како сега ми е пред очите, кога се вратих после организациите на оружените борби во Источна Македонија, во октомври месец стигнах во својот штаб, кој беше сместен во селото Врановци. Веднаш ме израдуваа моите пријатели, рече, имаме еден човек кој може да го создаде, да создаде македонската азбука. И јас веднаш се потрудих да го видам тој човек кој е. Најдох пред себе си еден младич, може да кажа, со 22-3 години, кој даваше многу сериозен печаток од првиот поглед. Тој работеше на азбуката и историјатот на азбуката, ако знаете. Но тоа, още тој прв срез, таа прва средба со него на мене остави силен печаток како на една личност на која може да човек да се ослони за многу повечко работи и личност која сигурно ќе е перспективна. Ја би сакал сега да кажам нешто после. После тоа се работеше, други комисии работеа за азбуката, за првиот буквар и така нато. Јас бех во Сараево. Во меѓувреме не знам тачно и на кој начин, но Блаже Конески беше постанал пријател на Иво Андрич, нашиот Нобеловец, денеска покојни. Јас исто така бех добар пријател со Иво Андрич. И еднаш со Иво Андрич, патувајќи од Дубровник за Сараево, во колата, цело време, од 3-4 саата, проведохме во разговор околу Блаже Конески. Иво Андрич, тогаш, още тоа са 46-47 година, укажуваше дека тоа е многу перспективен младич и тој беше влюбен во него. И некој испадна дека и двајца сме на некој начин вака големи симпатизери кон Блажата, така разговарахме и ги барахме сите негови позитивни работи. Тоа е вака значајно што още млад човек во свеста и во сознанието на еден висок литерата, како што беше Иво Андрич, тој веќе стекнал една доверба, стекнал едно увереност каде Иван Андрич, дека тој апсолутно е од големи перспективи, што се и практично и покаже. Ја би само сакал още 2-3 збора. Блаже Конески е организатор, еден од организаторите на ова Македонска академија на науките. Тој преко 8 години беше председател. Во раководењето тој беше извонредно, но методичен. Знаеше луѓето да ги сослуша, знаеше ненаметливо да ги пренесе своите мисли и да се дојде до најубави решенија. Одликуваше се со голема трпеливост, со голема толерантност кон сите луѓе, што е еден од условите за добро раководење. Натаму, ја не би сакал да говорам за Блаже, нека стручниците говорат за него. Още еден збор, ние сме добри пријатели и сметам
там, де секогаш кога сме биле заедно, сме имале пријатни, угодни разговори кои се секогаш се вртеле околу тоа како и на кој начин да се помогне, да се забрза развитокот на нашата Социјалистичка Република Македонија. О, драги предмети, умили луѓе, си мислам напати, дај се да срушам. Но вие велите, жртвуј ја младост. Вие ми велите, и јас ве слушам. Поезијата на Блаже Коненски ја следам повеќе од три децении, било како читател, било како критичар. Во многу поводи и прилики сум се искажувал за неа, сум ја представувал и коментирал. По толку време, такво би го нарекол другарување со поетскиот збор на Коненски, ке човека започнува да се наметнува мислата дека не е веќе во состојба да открие некоја нова димензија, нова линија, нов елемент во анализата, характеристиката и вреднувањето. Но скоро при секое повторно посегање кон стихозбирката на Коненски, таа мисла се покажува очевидно неотпорна. Овој поет знае одново да не изненади, да не возбуди и инспирира. А тоа е најсигурното, најевидентното кажување и доказ дека пред себе имаме опус кој ќе истрајува и кој во себе и содржи и излачува повеќе значенски димензии, повеќе естетски доживувања. Што пак значи дека е во прашање опус за кој може да се создава однос кон него во секој временски пункт на иднината, односно да се создава однос кон него и во современа позиција, и во позиција на изминатото, на ретроспекцијата. Каков естетски статус во смисла на погоре реченото има поезијата на Коненски денес во почетокот на 1979 година, речиси полни 3,5 децении од појавата на неговата прва поетска книга, поемата Мостот. Секако ова прашање е тема која ни одалеку не може дури ни во кроки да се назначи во едно вакво искажување. Меѓутоа, ќе се обидам барем само да укажам на една идеја која би можела евентуално до известна степен да биде основа за делумно размислување во тој поглед. Имено, така да речам, јас во моментов ќе се вратам кон раѓањето на естетската релевантност на поетскиот опус на Коненски со уверувањето дека со тоа се посочува почетокот на одговорот на поставеното прашање. Во еден напис од 1956 година запишав: последната книга песни на Блаже Коненски и првата книга на Матеја Матевски Дождови се одредници од една страна. Во првиот пример, за најдоброто што е постигнато досега од нашата постара современа генерација поети, а во вториот, за најдоброто што досега е ветено од генерацијата најмлади поети кај нас, која во одредениот период е забележително бројна во својот деби. Всушност, тоа се само првите знаци на престојното радикално изменување на картата на македонската поезија, на такво изменување кое ќе ги постави основите на она што и до денес се одигрува во неа. Во следните неколку години, поточно во текот на 1957-та
1958. година се извршува вонредно важна средба меѓу уметнички највиталните македонски поетски сили од првиот, вториот и третиот генерацијски бран. Се појавуваат такви песни, какви што се Танчарка на Дланка, Рибецал од Славко Јанески и Циклус од Стерна од Блаже Конески. Тие, заедно со песната Дождови од Матеја Матевски и неколку песни од некои други наши поети, значат предуслов, значат создавачи на таква клима во која веќе можат не само да никнуваат, но и да го живеат својот живот, поетските остварувања на третиот македонски поетски бран, представен од Радован Павловски, Влада Урошевич, Петре Андреевски, Петар Бошковски, Богомил Ѓузел, кои се наметнаа со својата истражувачка страст. Циклус од Стерна на Блаже Конески, со песните во него, насловната Стерна, потоа Болен Дојчин, Одземање на силата и уште неколку други, мислам дека е вистинска инаугурација, увод, но истовремено и висока оствареност на она што и во овој момент го означуваме и верификуваме како концепт на современ, модерен поетски исказ, поетска порака. Циклусот Стерна реализира неколку мощне значајни пункта од тој концепт. Прво, согледување на континуитетот, имено, согледување на континуитетот, на екзистенцијата, на судбината на човекот од ова подраче, во еден лак од минатото до денес. Второ, спојување на регионалното со универзалното, оврзувањето на екзистенцијата на нашиот човек со човекот од сите меридијани. И трето, тогаш заблескаа првите бисери на една мощна модерна експресија, низ која и во која започна македонскиот поетски јазик да ги остварува своите високи можности. Тоа раѓање на естетската релевантност на поезијата на Блаже Конески, која достига до нашиве денови, е истовремено и пресвртен момент во обележувањето на физиономијата на модерната карта на македонската поезија. Само да замижам, тој веќе расте од подземноста. Безоки, црни, грижни старци се испробуваат пред мене. Нивните чела со строги брчки ми се внесуваат в лице. Ако ги стиснам посилно клепките, црн, тој на карпи се трупа. Веќе ме надраснал, ме поклопува. Крцкаво ме сглобува во себе и јас сум веќе в подземен рудник. Црна грудка што си шепоти, можам да горам.